програмата што ја нудам заедно со владата на Република Македонија, предводена од премиерот Никола Груевски, не е само обичен лист хартија, туку тоа представува и наша светла иднина. Имаме програма во која се содржани сите проблеми кои ве мачат години наназад. А решението ќе го најдеме заедно со вас во наредниот 4 годишен мандат. Почитувани сограѓани, нашите приоритети за надминување сегашната состојба се индустријска зона во Лозово, изградба на ново монтажно училиште во Каратманово, изградба на повеќе наменско игралиште во Милино. Тука сакам да ви известам дека Агенцијата за млади и спорт имаше проблеми со изведувачот, затоа мора да го раскинат договорот и да распишат нов тендер за изведувач. Предвидено е изградба на 100 повеќе наменски игралишта во Република Македонија. Од тие 100, во Милино ќе се гради првото игралиште. Изградба на училишна спортска сала во Лозово, изградба на игралиште во Сарамзалино, изградба на пречистителна станица за прочистување на вода од хидросистем Злетовица и цевковод во должина од 12 км до Лозово, Дорфулија, Каратманово и Милино, се разбере и другите места. Проектот е со вредност од 700.000 евра. Обезбедени се од Европска инвестициона банка 217.000 евра и од Република Словенија 292.000 евра. Се разбере дека овие пари се со помош на владата. Изградба на канализација во Милино, Сарамзалино, Аджаматово и Ќоселеви и до изградба на канализацијата во Дорфулија и Каратманово. Давање на закуп на земјоделско земјеште од АК Джумалија на инвеститори за подобрување на бизнес климата, со што би се вработиле голем дел од населението. Привлекување на инвеститори за изградба на индустријски капацитети во индустријската зона во Лозово. Отварање на откупен пункт за земјоделски производи, со што ќе се овозможи продажба на земјоделските производи. Отварање на производен погон од текстилна индустрија. Ставање во функција на пречистителната станица за фекална канализација. Отварање на бензинска пумпа. Асфалтирање и квалитетно тампонирање на улици и локални патни правци. Реновирање на училиштата со замена на дрвените врати и прозорци со ПВЦ. Замена на кровот и поставување на парно грејење во училиштето во Лозово. Реновирање на Домот на култура во Лозово. Сите проекти кои се ставени во програмата ќе ги реализираме. Ќе реализираме и други проекти кои ќе бидат приоритетни и од суштинско значење за граѓаните на Општина Лозово. Сите овие проекти ќе ги реализирам заедно со вас, заедно со владата на Република Македонија, со нашата партија ВМРО-ДПМНЕ, предводен од премиерот, од господинот Никола Груевски.